Владата ќе го реализира ветувањето за зголемување на пензиите и социјалната помош за 5%, почнувајќи од март следната година. Зголемувањето на платите во јавната администрација ќе биде одложено за една година. Во оваа прилика дозволете да најавам дека и покрај сериозните предизвици со кои се соочуваме, Владата ќе го реализира зголемувањето на пензиите и на социјалните помошти од предвидените и најавени 5%, почнувајќи од март следната година, додека реализацијата на зголемувањето на платите во јавниот сектор ќе ја одложи за една година заради кризата. Дополнително, пензиите ќе пораснат за уште околу 2% заради законските усогласувања со растот на трошоците за живот и платите, што заедно ќе биде околу 7% зголемување. Во овој момент останува само една дилема. Дали зголемувањето на пензиите да биде како процент на зголемување од 5% или линеарно зголемување со еднаков апсолутен износ за сите пензионери во Македонија. Многу е веројатно дека Македонија во 2013 година ќе биде единствената или една од ретките земји во Европа, која во вакви услови ќе изнајде начин да ги изголеми пензиите на пензионерите и социјалните надоместоци за лицата приматели на социјални помошти. Премиерот најави дека Македонија во 2013 година ќе продолжи со низок буџетски дефицит и ниско ниво на задолженост. Во 2013 година нема да дозволиме ниту масовни отпуштања од администрацијата заради заштеди во буџетот, ниту намалување на платите. Нема да се зголема даноци, инфлацијата ќе биде ниска, околу 2,5%, субвенциите на земјоделците, пензиите и социјалните надоместоци не само што нема да се намалат, туку и ќе растат. Банкарскиот сектор и денарот ќе остана стабилни. Владата ќе продолжи со засилено инвестирање во изградба на инфраструктура во технолошките индустријски развојни зони и во индустриските зони, и охрабрување и помагање на домашните и странските инвеститори да започнат нови инвестиции. Груевски во обраќањето пред представниците на стопанските комори истакна дека Македонија мора да продолжи со одржување на здрави макроекономски политики и спроведување на реформите. Даденото ветување на бизнисмените и на граѓаните ќе биде одржано. Владата нема да зголеми ниту еден денар данок во Македонија, изјави премиерот, и најави интензивирање на крупни капитални инвестиции и продолжување со структурни реформи за подобрување на бизнис климата и конкурентноста на економијата, обезбедување на поволни кредитни линии за малите и средните предпријатија од Европската инвестициска банка со повластена каматна стапка.